Почитувани, додека СДС го градеше својот летен наратив од паника и невистини, во сенка на нивните преписки излегоа официјалните податоци на Државниот завод за статистика за инфлацијата и цените на мало во јули годинава. И тие податоци се јасни, проверливи и за жал талогот од СДС не може да ги побие. Инфлацијата во јули 2026 година изнесува 2,3% на годишно ниво. За споредба, просекот во Европа е 2,9%. Значи, Македонија денеска има една од најниските стапки на инфлација. Еве како се движеше инфлацијата од март до јули годинава. Во март инфлацијата изнесуваше 4,9%, а цените на мало 3,4%. Во април инфлацијата се искачи на 5,7% со цени на мало од 5%. Во мај инфлацијата беше 4,8%, а цените на мало 5,6%. Во јуни инфлацијата падна на 3,4% со цени на мало од 3,6%. А во јули пак инфлацијата изнесуваше 2,3%, а цените на мало 1,8%. Од априлскиот врв до јули годишната стапка на инфлација падна за 3,4% поени, односно скоро 60% пониска во однос на априлското ниво. Особено охрабрувачки е трендот кај храната и безалкохолните пијалаци, каде цените во јули се намалија за 1,1% во однос на јуни, а стапката падна од 5,6% во мај на 1,8% во јули, пат од 3,8% поени за само 2 месеца. Единствениот посериозен месечен притисок доаѓа од транспортот со раст од 4,4%, но тоа не го менува општиот тренд на смирување. Само за споредба, просечната инфлација во периодот март-јули 2022 година, кога економијата ја водеа токму нивните така наречени експерти, изнесуваше 12,34%. Во истиот период годинава 4,22%. Кај цените на мало разликата е слична. 12,1% тогаш, наспроти 3,88% сега. Тоа е сооднос од речиси 3:1 во корист на денешниот период, иако двата периоди не се споредуваат, затоа што станува во овој момент збор за историски најголемата криза што ја има доживеано човештвото. СДС сакаше народот да поверува дека пониска инфлација значи замрзната економија. Бројките го покажуваат спротивното. Извозот во првите 5 месеци од 2026 година е зголемен за околу 8% на годишно ниво. Индустриското производство во јуни бележи раст од 6,5%, а преработувачката индустрија дури 7,9% раст. Бруто домашниот производ во првото тримесечие порасна за 3,1% на годишно ниво. Бројот на вработени е повисок од колку минатата година, а невработеноста падна од 11,7 на 11,3%. Даночните и вкупните буџетски приходи бележат раст. Почитувани, талогот се обидува да шири хистерија, затоа што реалните бројки не одговараат на нивната стратегија. Немаат интерес од официјални податоци кои ја рушат нивната кампања, базирана на лажни тези и вештачки создадена хистерија. Логиката на СДС е веќе позната. Колку се поголеми нивните лаги, толку погласна треба да биде таа нивна хистерија за да ги прикрие. Затоа нема да видите нивна објава со бројките од јули за инфлацијата, ниту реален осврт на состојбата на буџетот. Ние ќе продолжиме со политиките кои го штитат стандардот на граѓаните, кои носат нови вложувања и отвараат нови работни места, а бројките потврдуваат дека се движиме во правилна насока. Економските експерти, така наречени нормално, од СДС, кои сега делат совети, оставија уништена држава, а ние градиме економија што реално им го подобрува животот на граѓаните. Ви благодарам.